Страхил Петровски за делото «Лимитиран свет» ја доби Гран При наградата на 19-тиот зимски салон на Друштвото на ликовни уметници на Македонија, кој се отвори во Чифте Амам. Наградата ја пристои во Македонското ателје во Париз и ја обезбедува Министерството за култура. 41 уметник учествуваа на годинашниот зимски салон твореќи на тема «Повторно поврзување, обновување, воздигнување, реконструирање». Селектор на 19-тиот зимски салон на Длум е Анка Боериу, романската професорка од Националниот универзитет за уметности во Букурешт. Important contemporary artists with the contemporary ideas. Важни современи уметници со современи идеи низ кои се разоткрива одличен диалог меѓу различни, традиционални и модерни техники. Диалог меѓу различни генерации уметници. Беше навистина задоволство да се организира изложба во овој неверојатно убав простор, во кој дојде до израз делото на секој уметник. Ме восхитува сета енергија на уметниците во овие тешки времиња да дадат свое видување на теми кои сите не засегаат. Драго ми е дека по 19-ти пат ја организираме оваа величенствена изложба, која што сите македонски уметници ја чекаат со нетрпение да се случи, за да ги покажат своите дела. Нели, нема да говорам многу, оваа изложба е навистина прекрасен повод да се собереме во почетокот на годината, нели, и така убаво да ја завршиме зимата, која што наскоро ќе си замине, но ќе остави една голема трага во ликовната уметност во нашата држава. Оваа изложба е посебно добра, бидејќи кураторите кои што доаѓаат од странство на покана на Длум, нели ја презентираат нашата уметност во нивните држави, така да ги воспоставуваме оние релации на соработка понатака, така и овој пат. Со посветеност и професионалност, Длум низ историјата преку своите авторитети, преку нивниот глас и творештвото, се наметна со својата креативност и критичност во формирањето на модерното општество. Ваквите изложби се од исклучителна важност за афирмација на македонската уметност во странство, забележа министерката за култура Костадиновска Стојчевска. 19-тиот ликовен салон несомнено е уште еден уникатен момент во континуитетот на ликовната сцена во која се отвара диалог меѓу локалното и глобалното, меѓу традиционалните техники и новите медиуми. Зимскиот салон со своји теми е провокација за уметниците кои секогаш биле коректив на општеството. Делата отворено зборуваат и ги демистифицираат сите теми, па и оние за кои јавноста само шепоти. Подоцна, вредноста на тие дела останува вредност што сите ние ја поседуваме. Затоа, за нас, за публиката, оваа изложба е празник на уметноста. Со своји дела на изложбата се представи и пет романски уметници. Во поставката се вклучени дела во различни медиуми. Зимскиот салон на Длум во Чифте Амам за јавноста ќе биде отворен до 19 февруари.